Јордан Пиперката, чие име нашло мощен широк одраз во македонскиот народен фолклор. Тој действувал на еден тесен простор, кратко време, но многу интензивно време, затоа што е човек кој што се појавил како заштитник и закрилник на македонското население во оваа бурно време и оттука впечатокот за него е толку силен. Сушност станал бесмртна легенда низ приказните, низ песните и трајно се вселил во свеста на поколението, како бескомпромисен борец за слободата на Македонија.